Топ тема добро вечер. Од движење до партија. Од разочарани социјалдемократи до верни партнери на претходно идеолошки лутиот политички ривал. И ако политичката тежина се мери според бројот на освоени гласови во различни изборни циклуси, тогаш веројатно претходниот опис многу повеќе може да се поврзе за една личност, Максим Димитриевски, отколку со партијата што ја раководи знам, за која, иако е веќе 2 години во власта, се уште тешко се наоѓаат доволно траги и аргументи кои јасно би ја профилирале и идеолошки и програмски. Како 2 години преживуваше и преживува политичкиот оксиморон коректори на власта, од која самите се дел. Што од оставштината на знам има во, според многумина, скромниот опус во изминатите 2 години власт на Христијан Мицковски. Мој гостин вечерва во топ тема Максим Димитриевски, председател на знам и градоначелник на Куманово. Добро вечер и добре дојдовте. Добро ве најдов, поздрав до вас и до гледачите на топ тема. Почнавте жестоко со... Што е жестоко, предпоставувам, насмевката се должи на констатации. Добро. За да биде поинтересно. Еве да продолжам во тој стил. Од оксиморонот да почнеме. Да почнеме од оксиморонот. Како обстојува? Еве, цели 2 години. Првично, формирање на партија е процес. Ние немавме среќа да наследиме партија, како што ја наследија многумина во државата. Влеговме во политичкиот процес да ја формираме. Сами тие луѓе кои што сме, со своји поддржувачи на ниво на Македонија, формиравме партија, излеговме на легитимни избори и јас како кандидат за председател, тогаш и партијата, освоивме одредена поддршка, се обидуваме тоа да го надоградиме. Во меѓувреме, факт е дека очекувањата на граѓаните се големи кога ќе дојде до промена на власта и нормално е да има и разочарување и јас тоа го прифаќам, но ќе се вратам 2 години понасад. Ако се сеќавате, секој вестник во периодот кога формиравме партија започнува со знам на Максим Димитриевски или Максим Димитриевски, па потоа различни коментари и со денови објаснував кај е тука Бранко Црвенковски, додека сега кога ќе тргнете да презентирате вести, например, зборувате движење знам за наша Македонија и многу ретко го споменувате Максим Димитриевски. И тоа е резултатот веднаш по 2 години. Факт е дека е тоа еден процес и политичката партија е потребно време за да созрее, за да се изгради, да изгради своји организации во сите општини на ниво на цела држава и ние тој процес во моментов го работиме активно. Но бројките покажуваат дека се уште е многу повеќе Максим Димитриевски е знам, отколку што е знам Максим Димитриевски. Не, Максим Димитриевски е знам и ќе биде знам, затоа што влегов отворено и искрено во тој процес заедно со моите истомисленици и тоа ќе биде така се до момент додека во партијата не се изградат и нови авторитети кои што ќе покажат лидерски амбиции, а јас активно работам на тоа, бидејќи сакам мојата политичка партија да има поголем број, особено на млади лидери кои што еден ден ќе продолжат да ја шират идеологијата која што за разлика од многу партии во знам е дефинирана, а тоа е Асном и Илинден. Па тоа е определба, тоа не е баш идеологија. Ако зборуваме за идеолошки аспект, знам го представувавте како нова, центристичка, на некој начин дури и системска, антисистемска партија, која што амбицијата ви беше да го растури на некој начин или да биде некаква алтернатива на тој традиционален дуопол СДСМ, ВМРО, ДПМН. Од таа амбиција не се случи ништо. Станавте послушен партнер на ВМРО, ДПМН. Не.
не влеговме во политиката да растураме никој Дуополот, и никого. како систем, Влеговме во не партиите политиката да ги да растурите. прикажеме дека освен црниот белиот свет во државата постои и нешто ново и тоа и го покажуваме во суштинска смисла на зборот. 20 Но видете, кога се водите во политиката, првенствено треба да се водите од националните и државните интереси, а потоа од партиски интереси. Бидејќи џабе ви е партија, ако немате и не градите држава. Ние мора да изградиме држава со системски вредности, функционална, која што ќе биде во функција на граѓанинот, кој што нема да има обврска да членува во една политичка партија, а ќе ги ужива подеднакво сите права и можности. Затоа знам, денеска има некаде околу 6 до 7.000 члена, а добива 5 до 6 пати, па и повеќе гласови на избори, што не е случај, например, со големите партии. Вие, ако земете да правите анализа на СДСМ, своевремено имаше и 220.000 членови, барем така покажува, а ги немаат и освоено гласови. Многу слично и ВМРО. Значи, кај нас воопшто не се брка по членството и бројот на членовите, туку го бараме квалитетот и излегуваме со сериозни предлози. Нашата политичка понуда, која што ја понудивме, а беше скромна на последните парламентарни избори, денеска е содржана во владината програма и ако тргнеме на било која тема, подоцна ќе отвориме и ќе ја разработиме, ќе видите дека основните начела всушност до ден денеска се активни и се во функција во владината програма. Па е најгорливото прашање. Бидејќи многу е лесно сега помалите коалициски партнери да се повикуваат на тоа дека нивните програмски определби и ставови се дел од владината програма, кога и оваа владина гарнитура не смогна сили да го направи тој исчекор како што не го направи ниту една претходна, да видиме јасно подпишан коалициски документ со подписите на сите актери, за потоа да мериме што е чие во она што сега сакате да се представи како едно цело. Сме виделе многу политички документи кои што се подпишани на маса, а кои што не функционирале. Ние не подпишаме официјални коалиции со ВМРО ДПМНЕ, ниту со ВЛЕН, но усогласивме владина програма, во рамки на која владина програма влезе се што беше во програмата во предизборниот период на последните парламентарни избори. И ме прашавте, кој е суштинскиот момент, ќе ви го кажам, непроменливоста на Уставот, една актуелна тема која што се уште е активна, која што е мој предлог некаде пред 3 години излегов во јавноста на една од националните телевизии или по-конкретно на 6.6.23 година, каде што го дадов предлогот за условени амандмани кои што се уште се активни и денеска гледаме како и самата председателка на државата пред непол месец ги потврди тие ставови во Љубљана, а слушам дека била точката прилично актуелна и на последниот собир на лидерите во Тиват. Ама ги нема, ги заборавивте тие комисиите кои што требаше да работат на 6, на 12 месеци. Значи, комисиите се резултат и тие работат, а комисиите на историската комисија... Не, тие што најавувавте вие дека ќе инициирате да се формираат нови. Значи, не, малку ги имате помешано работите, ние излегуваме со предлог за национална платформа. Не, платформата е друга. Платформата е нешто поразлично од вашите изборни најави дека ќе формирате комисии кои што ќе работат на изнаоѓање на модалитети и така натаму. Кога излегуваме со платформата, ни беше вратена ковертирана, не ни отворена од страна на актуелната опозиција од СДСМ, која што после непол месец и половина ја препиша и ја представи во јавноста како нивна, но модифицирана во интерес на нашите источни соседи Бугарија, но тоа е нивна работа, бидејќи подолг временски период функционираат како мегафон на Софија. Од друга страна, значи, знам, влезе во оваа коалиција, за да не гледаме една реприза, која што ја гледавме во минатото, кога еден СДСМ освои апсолутно избори, направи влада и еден ДУИ
од национален аспект ја дробеше СДСМ на ситен камен и доживеа еден дебакал како што доживеа. Нашите мотиви за да влеземе во владата беа тие да не дозволиме една реприза за да го вратиме Македонецот да се чувствува како најголемо дробење на државата од страна на СДСМ и ДУИ, вие кај бевте? Значи, јас бев актуелен градоначалник во тие моменти на најголемата општина во државата, кој што во секој момент, дозволете ми, мислам да кажеме, да се подсетиме од која партија бевте. Нема потреба да ме подсетувате, ќе ви дадам образложение за тоа, но веќе ми поставивте прашање. Добре, значи, јас бев градоначалник на најголема општина, кој што беше во континуитет дровен на ситен камен од актуелната тогашна власт по сите прашања, со над 150 истраги во обвинителство, МВР и така натаму, а се разидовме поради суштински и национални прашања, особено по онаа фамозно интервју на господинот Заев за БГНЕС, каде што потенцираше дека говориме исти јазик и дека бугарските војски го ослободиле Куманово, на што реагирав и од тука секој си го фати својот пат, но како и да е, јас таа партија, дали они ќе кажат сум ја напуштил, јас сметам дека ми избрка, ја напуштив кога беше. Па сега сте контрадикторен. Вие велите дека сте избркани, а велите дека сте ја напуштили. Еве, да биде понивното. Значи, они велат дека сум ја напуштил. Јас бев избркан или сум ја напуштил во моменти кога беше апсолутна власт и на централно и на локално ниво и се спротивставив на погрешните политики. А претходно повеќе од година дена затоа што бевте сигурен кога свативте дека на централен одбор нема да добиете уште една кандидатура. Тога си заминавте. Јас претходно бев сменет член на извршен одбор во таа партија и јас и господинот Атанасов Петар, ако се сеќавате, единствени кога беше најавена метлата, наместо да ги изметат оние кои што ја доведоа партијата во таква состојба и ден денеска имаат узурпирано се уште на позициите каде што се, бидејќи таму менталниот склоп не е променет ништо, нити начинот, нити пристапот. Потоа бев сменет и од член на централен одбор, нема веќе каде да ги изнесувам своите ставови и подоцна излезе тога поранешниот председател. Не потврдувате ли дека задоцнето реагиравте како што велите на тоа мелење, бидејќи благодарение на тоа, како резултат на тоа, еве да ја прифатиме таа одредница мелење што го договорили и спроведувале двете партии, како резултат на тоа вие го добивте првиот мандат со плюс 20% од сите други кандидати, односно сакам да кажам со огромна поддршка токму на ДУИ. Јас го добив. Малку задоцнато реагиравте, бидејќи годините, ако ги подредиме, значат дека тоа мелење кое што сега го поврзувате со уништување на национален идентитет и така натаму, се случило во време кога вие не бевте, нека ми простат гледачите на изразот, портир од приватно обезбедување во СДСМ, туку се случуваше во време кога вие бевте активен функционер во таа партија. Ако веќе споменувате и приватно обезбедување, не сакав да ги на одредени моменти за потреби на тие поединци кои што поприлично знаеа да заведат во тие моменти, бев и приватно обезбедување. Ќе ве вратам на априлските случувања во собранието, но како и да е. Видите, јас бев кандидат на првите избори на СДСМ, партија во која што сум пораснал, партија која што за жал денеска ја водат луѓе кои што немале или немаат никаква допирна точка со социјалдемократијата. Бидејќи кога ние растеме во таа партија, тие луѓе таму ги немаше. Од моментот кога СДСМ 2016 дојде на власт, значи, одеднаш се појавија преку ноќ советниците на поранешни министри, советници на поранешни председатели, станаа министри за здравство, министри за труд и социјала, министри за надворешни работи и потоа ни ја креираа судбината, а вистинските социјалдемократи, за жал како и денеска се уште, стоја во сенка и чекаа момент да се случи нешто и се случи многу погубно. Некако се уште гневно ми звучи.
одлучите? Зошто? Па не гневно, видите, вие сте растени во еден политички субјект, сте се дале себе си, сте дале дел од својот живот. Кога ќе погледнете и направите анализа кои се првите луѓе денеска во знам повторно ќе сретнете голем број на луѓе кои што биле пратеници, функционери, раснеле, живееле со тој СДСМ. И затоа многу убаво дефиниравте на самиот почеток, да, идеологијата е центар во делот на социоекономските политики лева, но по однос на националните политики патриотска, или некој тоа би го нарекол десно, јас го велам тоа патриотско размислување. И тоа никој не го спори, но сакав да ве потсетам дека сте можели многу порано да реагирате на тоа мелење на националниот идентитет. Реагирам, веројатно не сум ви бил интересен како локален политичар да ме следите толку активно. Изреагирали. И да се вратиме сега многу подолго и пошироко по широки аспекти фативме, без директно да ми одговорите. Како тоа функционира тој оксиморон? Значи, функционира врз база на политички договор. Надвор од она што се обидувате да го истакнете, вашите заложби за значи, функционира врз база на тоа што е договорена владината програма, и ако ми дозволите, ќе ви кажам конкретни примери. Тоа што беше изборно ветување во делот на пензионерите, не случајно знам го доби пензијскиот фонд и денеска имате зголемени пензии на пензионерите 7.000 денари во рок од 2 години. Дополнително, значи, она што претходно ви го елаборира во делот на меѓународните интеграции на државата, се уште сме на тој предлог кај што сме, кој што ние го дадовме. И ако некој има попаметен или попрагматичен предлог, нека излезе и нека го презентира. Господине Димитриевски, на тој предлог од вашата национална национална платформа не ви одговорија ниту коалицијските партнери. За жал. Значи, никогаш не е досна, ние не се откажуваме, видете. Ама не може сега, значи, вие подготвили сте документ за кој што рековте дека треба да биде национална платформа за обединување и така натаму, да, меѓутоа, сега велите дека сте оној фактор кој што влиел на цементирање на ставот и така натаму, а коалицијскиот партнер не бе удостој ниту со одговор на тоа, бидејќи гледам го нагласувате тоа дека опозицијата не ви одговорила па ја украла, ама факт е дека не ви одговори ниту ВМРО ДПМН. Јас пред 2 години барав мандат од граѓаните да ја менаџирам државата. И можеби многу поуспешно ќе ја менаџирав. Но граѓаните излегоа на избори и својата доверба ја дадоа на ВМРО ДПМН. Му дадоа на ВМРО ДПМН и неговата коалиција 58 пратенички мандати. Одговорноста е токму кај ВМРО ДПМН. Ние сме коалицијски партнер кој што треба да стабилизира власт. Како да стабилизира? Еве, имаме едно од круцијалните прашања во државата, еве дозволете да ве допрашам, како кога пред малку рековте дека ова е мојот предлог за одложени измени, неменување на устав и така натаму, а сега потврдувате тоа што е ноторен факт дека на еден од клучните документи на кој што требаше да ја засили таа ваша позиција и улога на тој баланс, да се представите себе си на некој начин како заштитник на тие национални интереси, не ви одговори ниту коалицијскиот партнер и сега велите па тие имаат одговорноста. Тога значи ништо во тоа што го спроведува ВМРО ДПМН нема ваш удел. Мислам првично дека ги презентирате работите така како што ги гледате од ваш агол, а не ми дозволувате да ви го кажам моето мислење. Ќе ви го објаснам и тоа. Значи, ние влеговме во оваа власт да ја стабилизираме власта, да ја прекинеме таа реприза која што за жал се случува последните 20 години. Како гледаме дека моноетничките партии буквално ги дробат мултиетничките политички субјекти во државата, кои генерално доаѓаат од македонската политичка провиненција и создаваат чувство кај сите граѓани, особено
кај мнозинското население на државата македонците дека се граѓани од втор ред. И денеска тоа го немате. Може би нема да се сложите, но тоа е факт. Значи, од коректор сега доделуваме нова димензија, амортизер на пресилното влијание на албанските партии. Вие можете да не дефинирате како сакате, тоа е ваше субјективно, јас ви кажувам како да го дефинираме. Во делот на функционирање на Знам е активен партнер во власта, со своји 6, сега 5 пратеници, бидејќи постои тренд, каков што постои во политиката, кај нас луѓето да менуваат страни, се случи што се случи, нека му е со среќа на пратеникот, ние се уште стоиме зашто му го одземате правото да биде разочаран во вашата идеја? Не е станал пратеник како независен кандидат, туку станал пратеник како кандидат на пратеничка листа. Но тоа е негова одлука, ние не го исклучивме, сам си замени, тоа е негово право, ние продолжуваме понатаму. Но да се вратам на суштината, а тоа е дека Знам е полноправен партнер во власта, а што се однесува до националната платформа, тоа е еден процес кој што ќе трае и можеби во еден момент ќе биде реактивирана кога ќе постои политичко чувство и сенс или потреба на политичката сцена. Но за сега тоа значи дека не успевате да ја наметнете и дека ВМРО-ДПМН, како што рековте, како стожерна партија која што ја добила огромната доверба, што е факт, со 58 пратеници, има карт бланш, што се вели да ја води политиката. Што исто така би било нормално. Во политиката никој ништо не ви дава, за се треба да се изборите. Да. И факт е дека во одредени моменти, Знам не се однесува оценувачки кон своите партнери, туку поприлично конструктивно, како внатрешен партнер, ги следи стратегиите за развој на оваа држава која што е оставена со минус салдо и треба да дојде на позитивна нула за да се придвижи и веќе се придвижува на напред. Но го разбирам и нетрпението кај граѓаните, бидејќи по секоја промена на политичката сцена, кога ќе дојде до промена на власта, очекувањата во јавноста се преголеми и не се реални како резултат на преголемите изборни ветувања, што не беше случај со Знам, бидејќи земете ја нашата изборна програма, погледнете ја, ние имавме 5 столба и тоа го ветуваме. Ама сега не може да бирате што било премногу и што било. Ако сте дел од владината програма, таа е владината програма и сега на 23 идната недела ќе го мериме учинокот на сите, односно вечерва учинокот на Знам. И која би била оценката ако сега треба да подвлечете една оценка, еве онака школски од 1 до 5? Па еве, јас први дали сум задоволен, но секогаш може повеќе, но еве нема да ја давам јас оценката, ќе се вратам на зборовите на господинот Кошта, кој што ги искажа пред неполни 2 недели во Скопје на пресконференција заедно со премиерот и се сеќавате, таму единствено пофали 2 министерства кои што во моментов се менаџирани од кадри на Знам, а тоа е министерот Горан Минчев и Министерството за јавна и државна администрација и Министерството за правда, значи менаџирано од господинот Филков. Мораме тука на кратка пауза за реклами, а потоа и со поконкретни аргументи за учинокот, особено на некои клучни министерства. Продолжуваме понатаму. Сериозен сте во оценките дека изјавата на Кошта ќе ви биде аргумент дека министерот за правда Филков ги спроведува потребните реформи? Сте разговарале ли некога со него кои му се роковите од реформската агенда, односно би требало да ги знаете, бидејќи најголем дел од 10 промашени закони кои најверојатно ќе останат промашени во смисла на фаќање на роковите од реформската агенда, лани беа и дел од програмата на владата. Првично, јас нема што да ја коментирам изјавата на господинот Кошта, тој ја даде.
и на следната И пресконференција слободно можеме да ја ќе преведеме, дойде и ќе биде- конечно почнаа да се продуцираат некакви кога закони, ќе дојде иако да биде доцна. следен пат гост во Македонија, имате право како новинар Добро. да му побарате објаснување Јас на можам да ви ја изјавата, дадам или последната пак, оценка на да Европската комисија за спроведување на реформската или пак да агенда. поразговарате на Па таа да видите тема на со колку места евроамбасадорот пишува не е Рохас. реализирано, не е реализирано, не е Видете реализирано. вака, сега прво да расчистиме една работа околу двете министерства со кои што менаџира знам. Министерот за јавна и државна администрација е еден од ретките министри кој што во секоја прилика е пофален за своите резултати во делот на реформите кои што ги има направено во овој сегмент. Зошто, бидејќи честни и сметаме фер, треба да додадеме голем дел од неговите закони, што веројатно требаше да објасни зошто се случи, но не го објасни. Голем дел од неговите закони, кои што беа донесени лани летото, треба секој во различна динамика да стапи на функција, беа голем период нејасно се уште зошто, држани во влада, буквално држани пред да бидат пуштени во собраниска процедура. За тоа ќе побарате, но тие се донесени и законот, значи за јавна и државна администрација и сите останати последователни, но видите, вие можете да донесете мноштво на закони, битна е примената и битна е суштината. Ако имавте во минатото една појава, дозволете ми, ќе ве молам, да полага еден државен службеник испит во агенцијата за државни службеници и фаќавте врски и ви влегуваа луѓе на сред испити и ви ги пополнуваат тестовите за тие кои што треба да ни ја оправаат јавната и државна администрација, денеска се случува шефови на кабинети на министри паѓаат на испит за половина бод или за еден бод. Тоа е резултатот на работењето на знам во овој клучен ресор. Кои шефови на кабинети на министри. Па, еве видете, ова новинар сте и истражете, но како и да е, не дилема ми е функционира, кај отишли и каков испит да полагаат во исто време системот како што функционирал. Ние излеговме и ветиме дека ќе го намалиме политичкото влијание во ресорите каде што работиме и тоа го правиме. За среќа го прават и други министри во влада. Го споменавте министерот Филков. Господине Димитриевски. Господинот Филков од реформската агент. Господинот Филков, реформите на господинот Филков се проценети на 52,4 милиони евра. Не, тоа е во групната проценка на владата. Не. Тоа се само ресор за правда. Само ресор за правда. Реализирано, признаено и потврдено од страна на Европската комисија, тоа се официјални извештаи, дел се закачени на интернет страницата на Министерството за европски прашања, не е последниот, бидејќи не е преведен. Значи, реализација досега 1,07 милиони, под ризик, поради доцнење на сите закони, од кои дел беа изборен законник, обвинителство и така натаму, кои беа во програмата за работа на владата од лани, под ризик, што значи ако не се донесат сега во преостанатите денови од јуни, се 12,8 милиони евра. Веќе пропаднати, нереализирани обврски се 2,14 милиони евра и може да се спасат евентуално со тие грејс периоди кои што ги дава Брисел до декември 2026 година 36,39 милиони. Да, ова ќе признаете не се показатели и бројки за успешност. Ако ова го преведеме на бројки на буџет на градоначелник, ќе биде вечен загубар. Добро, не можете така да ги гледате бројките, ова е... гледам низ бројки на закони. Ке ми дозволите да одговорам? Поставивте прашање, ако сакате монолог. Ајде објаснете ми како може... објаснете ми како од овие бројки може да извлечете заклучок дека вие сте задоволни, особено
од Филковот и бил спомнат од Кошта, мислам. Видите, ако ми дозволите, јас ќе ви објаснам. Бидејќи јас дојдов на ваша покана, многу интерес на граѓаните. На граѓаните, да им објаснам. објасним. Дека ќе бидете доволно коректен да ми оставите простор да ви објаснам. Нема проблем. Првично, оваа се бројки и коефициенти од вкупната бројка на вреднување на владата во поени или преведено во пари во делот на реализација на Европската агенда. Ова се пари поврзани директно со ресорот Министерство за правда. Поврзани со конкретни закони. Значи не ме следите. Морам да коригирам. Реков дел од вкупните бројки. Да. Ама и вкупните бројки на владата се катастрофални, меѓутоа тоа е друга приказна. Повелете за... Ке ми дозволите да говорам? Да. Благодарам. Ама ќе ве коригирам сегогаш кога ќе биде неточно. Вие можете да ме коригирате, но мислам дека е коректно поради граѓаните да ми дозволите да говорам. Се извинувам, повеле. Ви благодарам и прифатено ви извинувањето. Значи, овој министер за правда, како никој министер до сега, во период од 2 години има изготвено 33 закони, кои што најголем дел, 13 од нив се согласно Европската агенда, и најголем дел се пуштени во постапки и процедури. Министерот не го носи законот. Тој заедно со неговиот тим работи на законот и потоа оди во понатамошни процедури пред влада, предходно оди, значи, на усогласување со Европска комисија, ОПСЕ, препораки, ОПСЕ, ОДИХР, зависно од законот, Венецијанска комисија. До сега има донесено еден закон, тоа е за судскиот совет, кој што никој претходно не успеа да го донесе, и дополнително уште едниот за јавни обвинители, кој што беше повлечен во одредена фаза за дополнително мислење. За судски совет го споменавте, за да не го заборавиме, ќе продолжите. Да. Дали токму на тој закон за судски совет, министерот Филков покажа дека најмногу ја почитува девизата за да биде коректив, односно во Венецијанска комисија испраќа една верзија на законот, во собрание испраќа друга, коригирана верзија, па сега имаме ситуации по критиките од Европската комисија за да се стигне до јуни потребните измени кои што попат се изгубиле, се измениле од Венецијанска, од влада до собрание, да бидат менувани со предлог на собрание. По-конкретно знаете на што се однесува, не е прифатен предлогот без објаснување со членовите кои што ги бира собранието да бидат по типот на интервјуа како што се бираат членовите на антикорупцијската комисија, и сега, бидејќи мислевме дека успеавме да ги изиграме некако, но не успеавме сега, заради брзината на процедурите, пратеници ќе го менуваат законот. Законот е по дефиниција правна норма со која се регулираат односите помеѓу субјектите во општеството. Еве да кажам една кратка дефиниција, но од друга страна мојот професор Бојалџиев на правен факултет велеше: не го читајте таа дефиниција. Законот всушност представува волја на владеачката структура на власт. Тоа е закон за што ќе дигнат 61 со просто или со квалификувано мнозинство или пак дополнително со обединетеро мнозинство представниците во собрание. И сега пишма на джисе. Тоа е донесен и нема ништо идеално и се може да биде коригирано на ист начин како што и претходно е донесен. Тоа исто и со за обвинителството во еден закон 0,5%, во другиот кои што се од 33 закони кои што се составен дел на анализата финансиска која што претходно ја прочитавте и елабориравте пред јавноста, тие се во постапка и во процедура. И нивното денесување следува. Мислите дека некој за 2 години може да сработи нешто што претходно не е сработено последните 20 години? Па не може нормално е. Реформската агенда, според моите сеќавања, тие бројки и бројките на локалните самоуправи, за да го задржам вашиот стил на комуникација. И ќе ви кажам дека е апсолутно различно, бидејќи бројките во локалните самоуправи се предвидливи, додека бројките кои што вие ги читавте се непредвидливи, бидејќи таму постојат услови за да реализирате нешто и да дојдете до тие бројки. А во локалните самоуправи бројките во буџетите ги
предвидувате врз база на претходно Сакате да кажете реализирани дека буџети на приходна и расходна страна кои што последователно следуваат следната година. Сакате да кажете дека програмата на владата е непредвидлива работа? Не, програмата е многу конкретна и се работи по неја. Програмата на владата за 2025 година била многу конкретна, тогаш министерот Филков треба за изборен законник да го подготви и тој да излезе од влада во март 2025 година. Сетете се кога излезе законот во јануари година. Да, и опозицијата побегна маса и истиот се носи со консензус. Непристојно е за изборен законник. Па добро да го донесеме тогаш сами како власти, да учествуваме сами на избори. Непристојно е да обвинувате опозицијата дека ќе бидат изгубени 2,1 милион евра, затоа што таа сега излегла, а при тоа го амнестирате собствениот министер кој година и пол не го предложил тој закон. Или како што велите, тој спроведува владини политики, еве, не е тој одговорен, владата не сакала да го спроведе. Значи истиот закон во програмата на владата бил подготвен, бил поднесен и на маса. Но не се бил во расправа ново отсуство на опозицијата, бидејќи суштински во истиот закон во март годинава, не бил во март 2025 година. Во тој момент исто бил и со готов. законот за судски совет и законот за јавно обвинителство. Не работело еден месец, работело 2 година на 33 законски решенија. Истите не се идеални, но се сработени и се во различни постапки и процедури. Но како и да е, се обидувам да реплицирам на вашиот став дека не може да се сработи тоа што не било сработено во изминатите години и да се сработи сега за 2 години. Тој став не држи, бидејќи оваа реформска агенда е усвоена од оваа влада. Оваа реформска агенда била преточена во програмата на оваа влада и веројатно владата кога го преточила знаела што прави. Вие бидејќи програмата на владата темата на Министерство за правда, набројте ми последователно колку министри се променија во тоа ресорно министерство е во последните 6 години. Секоја година во најмала рака 1 до 2 министри. И што сите имаа сработено. Еве ќе потенцирам можеби во периодот на министерката Младеновска нешто се работеше тогаш и имало резултати и од тогаш апсолутен застој. Значи не можете да фрлате одговорност кај Филков за нешто што не е сработено со децении. Човекот во 2 години спакувал работа и испорашал 33 на 29 август 2024 година, кога владата ја гласа реформската агенда таква каква што е, со овие обврски како што се сега, за кои што фактите покажуваат дека Филков не ги исполнил, Филков бил министер за правда. Таа иста реформска агенда од премиерот на владата е оценета како најсовршениот документ подготвен од оваа влада или нашиот патоказ како ќе ја носиме Европа дома. Значи не можеме да ја препишеме на никого. Ако гласале за тој документ, требало да знаат што прават. Да, и факт е дека е работено на тие закони и тие закони се тука. Ако премиерот Мицкоски идната недела ви предложи прво вие да оцените дали некој функционер од сите, сега ќе се оди само на првиот ешалон, ако сами треба да предложите дали некој заслужува реконструкција, веројатно според овој одговор, ова што тука го кажавте, одговорот би бил не? Апсолутно, знам, ќе продолжи и сака да продолжи да менаџира со ресорите во кои што менаџира, бидејќи таму допрва ќе следат и ќе се видат резултатите од работењето. Дали тогаш бледне, бидејќи јас и натаму се држам до тезата, а вие деломно ја потврдивте дека се уште знаме Максим Димитриевски, а не обратно. Дали бледне е звездата на Максим Димитриевски или пак овие 2,8, некаде близко до довербата во судството, што нонстоп го критикувате, од збирните анкети на ВМРО ДПМН се реалност или евентуално некаков обид во престојното редоговарање на коалицијските редови да се намали специфичната тежина политичка на знам? Па многу одамна имам кажано дека во Македонија анкетите служат за креирање, а не за сондирање на јавното мислење и многу пати се лиферуваат во јавноста,
по потреба на политичките кујни од аспект на тој што ги нарашал. Можем да заклучим по потреба на ВМРО ДПМН? Факт е дека па многу често гледате анкети и од СДСМ и од други. Не, сега ВМРО лиферуваше 3 збирни од месец мај. Фамозниот изборен закон, ние не сме еднакви како политички субјекти на политичката сцена, тоест не работиме со исти ресурси и не располагаме со иста логистика и во делот на нашето представување во предизборниот период кај вас медиумите, бидејќи знаете од каде ги црпете најголемите приходи за реклами. За жал тоа е обид кој што вие го наметнавте, односно го наметнаа големите, а го наметнаа големите. Не знам да го променам, кој е вашиот став сега? Да имаме што поголема шареноликост на политичката сцена и присуство на што поголем број на стабилни политички партии кои што во суштина ќе имаат државотворноста, но како и да е, да се вратам на анкетите, тоа се бројки лиферувани од политички субјекти, според мои сознанија таму се сублимирани поголем број на сондажи, а дали некој свесно се обидува да не прикаже помали и поголеми, не е битно. И јас и јавно говорам дека знам е нов политички субјект кој што е рангиран како мал политички субјект на политичката сцена и за да се развие и да стане голем политички субјект, потребно е период и време на созревање, период низ кој што ние поминуваме. И сега ќе ме прашате за избори, ќе ви кажам дали ќе има ќе ве прашам за тоа, меѓутоа зошто таа не е одредена? Ако некој, тој некој не е безимен, тој некој е вашиот коалициски партнер ВМРО ДПМН, кој што никој не отишел да му ги земе трите анкети и да ги лиферува во јавноста, туку самиот ги лиферува. На она српската поговорка два лоша убише Милоша. Значи, видете, по принципот на врана очи не вади, кај нас функционираме повеќе од 3 децении, државата е на вакво дереже какво што е. Не сакам врани да ве правам, ама вие велите ние не сме враната. А некој се знае кој е. Не ме следите, знам кој е враната, туку добро. Ако ме следите, ќе ме разберете што ви изборувам, но верувам дека граѓаните ме разбират, но како и да е, нашето елементарно ветување беше дека влегоме во политичкиот свет за да ја разбиеме црно-белата слика на политичкиот простор. И ние во тоа успеавме. Дали ќе се одржиме, тоа ќе зависи од граѓаните. Ако не препознаваат, ќе добиваме поддршка. Ако не препознаваат, тогаш ќе дојдат некои поуспешни, ќе менаџираат и ќе водат со државата. Но факт е дека 30 години ние стоиме во место, дури во моменти и се враќаме назад. Но никој не може да ја оспори успешноста на оваа влада. Може би се преголеми очекувањата, но оваа влада ги придвижи процесите напред. Еве, јас ќе ви кажам, како градоначалник на најголема општина, јас реализирам во моментов повеќе од 27 проекти во општина Куманово. Значи, тоа било некогаш мисловна именка, тоа е резултат на децентрализација на парите кои што влегува во државата. На децентрализацијата или на унгарскиот кредит, така наречен унгарски кредит, тој не е унгарски кредит. Можности на локалните самоуправи да имаат рамномерен развој, не како во минатото, на нашите ќе даваме колку сакаме, а на другите нема ништо. По глава на жител, најтранспарентно распределени и денеска имате реализација на крупни капитални проекти во сите општини. Пример Куманово. Па ние градиме видете, ние во Куманово 27 проекти добив јас во Куманово и граѓаните на Куманово од тие средства и плюс дополнително уште 3 преку Министерство за транспорт и врски и уште 4 на листа на чекање. Најкрупниот проект е развојна индустријска зона Новини и Речици. Таму се гради, а многу малку граѓани знаат за тоа. 60 хектари површина, една од најголемите индустријски развојни зони во државата. И до овој момент и враќаат странски и домашни инвеститори на државата за вложените 2,5 милиони евра во таа индустријска зона инвестиции од над 130 милиони евра. И веројатно тоа е резултат на работењето на оваа влада. И тоа е веројатно проект еден од ретките. Затоа што видите, не е еден од ретките, значи секој дневно
се најавува или се пушта. Еве ексклузивно ќе најавам кај вас во студио уште еден проект кој што во блиска иднина ќе се реализира во Куманово, а тоа е можност за изградба на над 350 мегавати ветропарк од стратешки инвеститор кој што би дошол од странство, за кој што веќе правиме мерење и испитувања и резултатите се многу позитивни. Повторно, на територија на општина Куманово, но кој што и регионален и државен проект. Колку од тие проекти се реализирани? Еве, јас ви кажам. Односно, колку пари? Бидејќи таа приказна заврши и едноставно сега сите следни фактури ќе мора да бидат директно платени од буџет. Бидејќи тоа беа пари, вие менаџирате со многу проекти, знаете дека не беа пари кои што директно не ни можеше, таков е унгарскиот договор, кои што беа на наменска сметка, стојат таму, па сега ќе ви делат. Тоа се буџетски средства за кои што сега за слите следни фактури ќе зависат од Дозволете ми да ви објаснам како функционира. Значи, општината аплицира во владата, има формирано комисија, комисијата ги оценува проектите и врз база на... Дозволете ми. Добро. Ке ми дозволите? Ви дозволувам, а тоа е постапката. Делот за парите е битен. Разбирате, до парите ќе стигнеме. Значи, ви доделува толкав број на проекти врз база на апликациите кои се исправни и за истите владата обезбедува средства од како ќе ги распишете тендерските постапки за избор на изведувач и по завршена ситуација ја оверува надзорот, ја испраќате во ресорното министерство кое што ја покрива буџетски, значи таа проектна единица и наменски ви ги праќаат средствата на наменска средства во општина Куманово или во другите општини и општините вршат исплата. Во овој буџет во моментов беа до сега вчитани пари 50% од се што беше планирано во првата апликација 24-та и во втората апликација 25-та. Во моментов се завршуваат проектите од 24-та и интензивно се работи на проектите од 25-та. Оваа година, барем до овој момент, немаше нов повик, затоа што се чека да се изреализира, дали ќе има или не, за тоа ќе каже премиерот. Јас очекувам лично дека ќе има повик за изработка на техничка документација, која што ќе им даде можност на општините да обезбедат техничка документација со која што во теков на 27-ма повторно ќе аплицираат за нови средства. И вие зборувате за процедурата, знаеме дека кој за што зборува, но добро, така тргна муабетот. Моето прашање беше, вие менаџирате многу проекти, ова во рете, одлично е да има и во сите општини, не само бекатон плочки, кружни текови, туку вакви големи инвестициски проекти во Куманово. Видите, има спортски сали, реконструкции, постоечки, така натаму. Но дилемата и прашањето беше дека ова не е проект во кој што сите 250 милиони се легнати на наменска сметка, многу убавото. Знаете што значи наменска сметка, туку беа пари од буџетот. Прашањето беше што доколку еве велите 50% беа избуџетирани, што ако буџетот не е во кондиција да се најдат тие пари, еве за овие 50% под хипотетички околности сите да се реализираат. Видите, вие не сте успешен. Вие не сте успешен ако парите ви лежат на сметка, вие ги гледате, а не работите ништо. Парите треба да се вртат за да имате реализација и коефициент на реализација на средствата. Дали има пари во моментов или не? Јас се водам според изјавите на владата и на министерот за финансии. А денеска, впрочем, го слушнаме и гувернерот на Народна банка. Значи, пари во државата. Денеска го слушнавме гувернерот зголемува каматна, референтна каматска стапка, како инфлаторна мерка, премиерот вели, ние имаме најниска инфлација. Значи, да, и најголем раст во регионот, не само најголема инфлација, апсолутно не е точно. И најголем раст според показатели на истите странски институции на кои што се повикувате.
Добре. Една Србија, која што исто така прави една огромна експанзија во инвестициите, има помал економски раст во моментов отколку Македонија. Но како и да се вратам на суштината за проектите. Значи, парите се обезбедени во буџетот во процент кој што претходно е најавен. И тие пари стојат во буџетот резервирани и планирани. Проблемот е реализацијата и капацитетот на нашиот домашен градежен сектор да ги изреализира сите проекти, бидејќи се плаќа по завршена ситуација. Не се плаќа авансно и никаде тоа не постои, освен кога се работи за специјални стратешки договори кои што ги склучува во исклучителни случаи владата, кои што за жал се покажаа фрапантни, како што беше случајот со Енка Бектел. Знаете, 2 години стоевме во место, но дојде оваа влада, се предвижи и тој проект, па сега гледате дека и патот Тетово-Гостивар се работи. Нешто таму, а се завршува и патот се сведува на пред се на Кајохрид и дилемата така дали натаму. можеше и побрзо и порационално да се искористат во, например, некакви стратешки прашања кои што ги мачат сите општини, како што се отпадот. Ајде, тоа се решава преку други програми и проекти, како што се проблемите со противпожарната заштита, кои што ќе се појават ова лето, иако има општини, сега вие ќе кажете, добро, јас тоа го решив, ама вие сте го решиле, не го решиле соседните општини, џабе што вие го решиле. Но тоа е дебата која што веројатно требаше да се води пред да се почне ова. Тука се согласувам со вас дека кај многу општини пак има проекти кои што едноставно не заслужуваат да чекаат такви пари. Видете, се согласувам дека кога се трошат државни пари, треба да се трошат на стратешки проекти, кои што ќе овозможат раст и развој на општините, но дополнително и преку проектите ќе се вратат дополнителни пари со одредени инвестиции назад во државниот буџет. Барем за нешто да се согласиме. И таков е случајот со инвестицијата во индустријската развојна зона, со изградба на стратешки проекти како што е мост на Крива река во Куманово за поврзување регионално битни се тие проекти. Видите, јас менаџирам 8,5 години општина која што има 2 оддалечени села, едното се вика село Живиње, другото се вика село Винце. Со територијална реорганизација, последниот закон фамозен што беше донесен, се дадени на Куманово. Ние немавме пат до нив. Со помош на оваа влада го конектиравме Куманово, Пчиња постоеше пат, од Пчиња сега се работи пат за Винце. Во минатото се одеше преку општина Петровец за да се стаса до село Винце. Тоа се стратешки проекти на државата за регионално поврзување. И сме една од ретки држави во светот која што поранешната влада усвои првично закон за регионален развој, а подоцна донесе стратегија за регионален развој. Ова влада тоа го коригира. Но не можете вие да правите развој со скромни средства на пари. И запоа ни е час потребно во државата да продолжиме така како што се движат работите, да се работи одговорно, без ниту една афера во власта, ниту една афера. Во моментов и секој еден што се дрзнал по државни пари и изведен пред лицето на правдата за луѓе од собствените редови и да продолжиме да работиме и да го зголемуваме бруто националниот производ врз база на природниот потенцијал кој што ни е даден од Господ. Од предходните, иако сите велите... Ке си дојде време и на тоа, гледате, секој ден се води некоја поставка. Пауза за реклама. При крај сме се погласно се зборува и за предвремени избори. Веројатно од кога ќе ги има и дали ќе ги има, ќе можеме да заклучиме и од обемот на реконструкцијата, но ако ги има, како и да е, кој и да ја направил пресметката од 2,8%, ве колеба тоа нешто во спремноста да излезете и повторно да се одмерите? Сега бевме на избори пред неполни 6,5 месеци, извадете ги кои се процентите, не се тие, воопшто не ме колеба, за мене секои избори се нов предизвик, да видиме кај сме ние, како знам дали грешиме, дали одиме позитивно или негативно. Граѓаните знаат да испратат порака и членството исто така, а што се однесува до останатите процеси, видите, многу е чудно, 2 години постои, знам, активен на политичка сцена, поголеми напади имате од опозицијата, кон знам од колку
кон Добро, тоа носителот си на имате и власта. вие емотивно зборувате за од друга СДСМ, страна, тоа е од нормално. друга страна, видите, многу пати ги следам и медиумите. Како велат овие повозрастниве луѓе, не смееш по магарето, удри по самарот. Зошто? Затоа што таму се големите пари. Кога би имале ние слободен простор да се надпреваруваме подеднакво на политичкиот простор и во медиумскиот дел и во застапеноста со сите подеднакви ресурси. Сега ви е шансата тогаш во би работната можеле, група за како да измени на направите? законот. Ние сме во работната група, но за жал опозицијата побегна од маса. Тој кој што најповеќе треба да се залага, на крајот на денот можете да видите една реприза од законот, кривичниот законот, кој што со жива мака го вратиме повторно на сила. Членот 353, токму тој Филков кој што најповеќе го напаѓате, го врати 353 на сила, а претходно го договорија. Се сеќавате како беше донесен. Едните за амнестија, другите за само амнестија. Така да, политиката... Ке треба уште цела емисија како е вратена, ама Јас сум подготвен, нема. ако треба и следниот пат повторно да се отповикам и да дојдам да ги довршиме сите недовршени теми. А да, ни останаа многу малку време посветивме за Куманово, а и тоа заслужува Толку ми оставивте особено прост. децентрализацијата. Ви благодарам што вечерва бевте мој Ми гостин. беше чест, ви благодарам и на вас. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на Телма.